И сега, кој е заклучокот од овие проекти? Се подигна ли свеста кај младите за менталното здравје? Помогнавме на, ако не се лажем, точната бројка, мислам дека беше околу 200 млади да бесплатно да можат да се консултираат со психолог. Сега имате уште еден друг проект кој што мислам дека треба да се спомене, Art of Activism. Што се мисли на Всушност, на некој начин, ајде, граѓански активизам, младински активизам, и она што се сработи досега навистина е многу, многу интересно. Ние го кажуваме нашето оттука, од Словенија кажуваат нивна приказна, од други држави, нели, кажуваат што тие или што е кај нив популарно, низ призма на уметноста, на културата. Ќе го има ли македонскиот Бенкси? Може, па можеби ќе го има, ќе видиме низ улиците на Скопје. Сам исто така, сега ова е една друга тема, но е активна, нели, во делот на кариерно советување. И сега ова како се спроведува? Младите ќе имаат прилика во сесија од неколку часа да дознаат каде и како да се информираат, како да се снајдат за да се насочат понатаму во животот. Во суштина, очекуваме некаде да опфатиме 20.000 средношколци, која што на оној кој што е збунет, кој што се пронаоѓа, кој што сака да истражи, ќе научи во тие неколку часовни сесии, ќе научи каде и како и кои алатки, кои ресурси да ги искористи за да се насочи понатаму во кариера. Ова може да претставува одреден вовед, кариерното советување да влезе на уште поголема врата во формалното образование.